Поголемото невреме и последиците од него, Делчево во расчистувањето на цедило го оставија сите. На терен, освен вработените во јавното комунално претпријатие Брегалница, пожарникарите и символично мал број на граѓани, немаше никој. Со исклучок на одредени поединци кои со нивни пумпи ни помогнаа, мисла, првата вечер донесоа пумпи во јавното комунално претпријатие и беа вклучени, со исклучок на неколку поединци, можам да кажам. А иначе, здруженија на граѓани, политички партии, организации, како институции, не. Не, поединци, да. Во меѓувреме, парична помош за справување со последиците најавија повеќе општини, но пари засега на сметката на општината нема. Не би сакал во оваа фаза да зборувам, но и покрај сите најави, до овој момент на општинската сметка нема ниту еден денар од најавената помош. Изјави градоначалникот на Делчево Горан Трајковски.